Бензините поевтинуваат за 2,5, а дизелот за 1,5 денари од ноќеска на полноќ. За 1 денар поевтинува и екстра лесното масло за домаќинство. Здружението Чекоштино Урбан се приклучува кон барањата за измена на прописите за поставување фотоволтаични постројки, велат сѐ уште е на сила правилникот според кој воопшто не е исплатливо домаќинствата да користат енергија од фотоволтаици. Пет златни, три сребрени и два бронзени медали за каратистите од Охридскиот карате клуб Кунсуто на меѓународниот карате турнир Фунакоши Гичин. Пронајдени 410 тела во рамки на истрагата за војни злосторства, изјави државниот обвинител на Украина. Снимките од Буча се нарачка од САД и НАТО, за да се обвини Русија, рече портпаролката на Руското министерство за надворешни работи Захарова. Времето утре променливо облачно со температура во интервал од 2 до 14 степени. Следевте Една минута вести на Охрид Ньюс.